Волшебните кучиња и тајната на кутијата е најновата премиера на Народниот театар од Битола. Станува збор за претстава наменета за деца и млади која се прикажува деновиве пред учениците од основните училишта. Работена е по текст на Билјана Крајчевска, чија инспирација, вели, е сказната „Огнилото“ на Ханс Христијан Андерсен, но направена е урбана претстава која комуницира со публиката. Има сонување, има волшебства, има вештерка и принцеза и кучиња и што уште не во тајната кутија. Но со еден збор, ова е само едно необично патување во светот на другарството, вели авторката и драматург Билјана Крајчевска. Многу е важно дека оваа претстава носи една порака, која што навистина е она што ќе го тргне светот кон напред, а тоа е пријателството и другарството и љубовта, нормално, како најважната работа во целата оваа приказна, во која што децата, живеејќи денес како во еден оттуѓен свет, комуницирајќи постојано во етерот, да речам, во онлайн просторот, се оттуѓиле не само од средината во која што живеат, туку и од себе си. Нашата претстава не е конкретно ние да ја занемариме технологијата и да ги оставиме децата во 21. век да се оддалечат од неа, туку едноставно сето она што го прават да знаат дека, да го искористат, да станат подобри луѓе, а во светот во кој што живееме, со една единствена порака која што сакаме на крајот, ќе видите, можеби ќе биде како изненадување, да бидат на еден начин сите деца среќни во светот и да имаат добар живот, да имаат храна во сето она што не и простор за живеење, во сето она што не потсеќа секој ден колку е грозен овој свет, ние да се обидиме барем да им поставиме некако некоја одскочна даска со сета грижа и најмногу преку уметноста и културата на Битолски театар, кој што секогаш, чиј репертоар ги негува сите вредности. Детските претстави се исклучително значајни за децата од најрана возраст да се поврзат со театарот, велат актерите. Многу е битно театарската публика уште од мала да биде во ова, пред се да биде во оваа сала, за да можеме на некаков начин да ги поставиме темелите на она што подоцна сакаме да и го кажеме. Да почне уште од мала да се поставува прашања, а ова е претстава која што токму тоа го прави. Исто така и нуди одговори. Од таму почнува сѐ, од таму почнува навиката на доаѓање во театар и баш едукативноста во сето тоа и мислам дека ние успеваме на некаков начин со оваа претстава во тоа. Режисер на детската претстава „Волшебните кучиња и тајната кутија“ е Јован Ристовски, а во неа играат Христијан Танчевски, Наталија Ристевска, Илина Чоревска, Соњо Шавкова и други актери од Битолскиот народен театар.